Почитувани, откако во јавноста беше обелоденето дека на брегот на вештачката акумулација за вода, Стрежевско езеро, на околу 50 метри од езерото се гради огромна хациента, односно во зона заштитена со закон, во сопственост на познат битолски бизнисмен. Го прашуваме директорот на ЈП Стрежево, Методија Граматковски, дали е точно дека со ваша усна наредба во вечерните часови на викендите во текот на минатата 2022 година се отвориле вратите на службениот влез на Стрежево од патот кој води до имотот на бизнисменот? Одговорете јасно, господине Граматковски. Дали сето тоа се случувало лично по ваша наредба? Дали е точно дека во тие периоди кога поминувале камионите со градежниот материјал за изградба на хациентата од 1500 метри квадратни, по ваша усна наредба се исклучувале камерите за видеонадзор? Дали сте свесни, директоре Граматковски, дека прекршувате член 58 од Законот за заштита на природата, кој вели: забранета изградба на објекти или стопанисување со природните богатства крај природните извори, покрај брегот на природните водотеци, крајбрежјето на природните или вештачките езера, крајбрежјето на природните или вештачките езера, како и плевените рамнини на водотеците? Дали сте свесни дека заради прекршување на истата оваа одредба, ЈП Стрежево може да плати глоба во висина од 180.000 до 200.000 евра? Во што сте вплеткани, директоре Граматковски? Какви матни сделки, поткупи или можеби уцени, само за да ја задржите директорската фотеља? Во најмала рака, чесно и воспитно е да им одговорите на граѓаните. Еве, ние фактите јавни ги соопштуваме, а надлежните институции нека постапат по допрен глас. Се разбира, ако се одважат.